Во врска со изнесените наводи на СВР Велес, поднесени преку полициска станица Неготино, можам да го кажам следново. Ова е чиста монтирана политичка хајка против мене и функционери на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи поднесени се три кривични пријави, кои за многу правници, а и за другите луѓе изгледаат доста смешно. Во врска со првата кривична пријава, склучен е договор со веб порталот Неготино Инфо, каде што за услуги од информативен и забавен карактер нема обврска општината да распишува јавна набавка и ние нормално е да работиме, да соработуваме со неготински портал, а не со портал од друг дел на Република Македонија. Во врска со вториот навод за изградбата на фотоволтаични централи Рудине енергија, каде што општина Неготино, односно Советот на општина Неготино, по барање на инвеститорот, бидејќи Советот на општина Неготино не може да овозможи изградба на инфраструктура, бидејќи е поскапа многукратно, можеби 20 и 50 пати, отколку средствата кои се определени за комуналии, и тоа е пракса во повеќе случаи, не само во општина Неготино, во цела Република Македонија, па може да кажам и во целиот свет, бидејќи самата инвестиција се гради за многу побрзо време, отколку да општината прибере средства и изгради комунална инфраструктура, и според мене апсурдно е тоа, додека во врска со третиот навод за именување на ВД директор од страна на општина Неготино, односно јас како градоначалник, доколку има одредени неправилности, Инспекторатот при Министерството за образование е надлежен за истата работа и должен е да ја извести општина Неготино, односно мене како градоначалник, но јас не гледам неправилно функционирање во самото училиште и сметам дека тука нема апсолутно ништо кривично, но мислам дека е време веќе да се престане со политичката хајка, бидејќи на општина Неготино архивата цела е на фотокопирање, бидејќи се прави претрес на целата архива во општина Неготино. И мислам дека е редно, бидејќи ревизија неколку пати дошла во општина Неготино, нема констатирано апсолутно никаква грешка и сметам дека е време да се запре со оваа монтирана политичка хајка од полициската станица, која се однесува како содружник на СДСМ во целата општина Неготино.